Не можеме да бидеме земја, а да се крие кој го уби Мартин Нешковски. Јас ќе потрошам 700 милиони евра. Ама до евро ќе ги потрошам за работни места на младите. Да донесеме колку може повеќе откупувачи овде. Да се тепат, да се натпреваруваат кој ќе плати повеќе, тој да го добие земјоделското производство. Ако цените на мало се покачиле за 5%, за 5% се качува пензијата. Ако се покачиле за 30%, за 30% ќе се покачи пензијата. Ние ветивме после втората година на предлог на опозицијата да има јавен обвинител. Во Македонија верувам дека нема родено таков човек кој што би дозволил промена на устав. И ја ставам десната рака на срце и ви гарантирам, носам живот за сите подеднакво. Мало сутра! Исправи се, Македонијо. Одбери обнова.